Постигнувањето на родова еднаквост и заекнувањето на жените не само што е вистинска работа, туку и критична состојка во борбата против екстремната сиромаштија, гладот и неухранетоста. Давањето на жените исти можности како и мажите би можело да го зголеми земјоделското производство за 2,5 до 4% во најсиромашните региони, а бројот на неухранети луѓе би можел да се намали за 12 до 17%. Поддршка на жените земјоделки ни е во фокусот во наредниве минути во Македонија наутро. И многу ми е драго кога маж гласно говори на оваа тема и ги поддржува жените. Именно наредната информација секако е добродојдена за сите жени кои што активно се занимаваат со земјоделство и чија работа Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој ја препознава и поддржува. Зборуваме за мерката 115 од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој, која се однесува на поддршка за активен член, женски член во земјоделско домаќинство, кои се условите под кои може да се пријават жените, за колку средства станува збор и за што точно може да се наменат. Одговори на овие прашања ни дава директорот на агенцијата. Вам добро утро за господинот Никола Бачовски. Добре ни дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Ако сме искрени, ќе кажеме дека жените по многу основи се дискриминирани, особено кога станува збор па и за собственоста на земјиште, добиток и еднакви плати, зборувам за земјоделството, секако и тоа е тема. Иако пак ќе признаеме дека полека, но сигурно некако работите почнуваат да се менуваат и на оваа тема. Апсолутно, на борба за родова еднаквост не само во земјоделието, туку во сите сектори. Апсолутно никош не треба да запре, треба да биде на едно високо ниво како што е сега. Навистина може слободно да се констатира дека во последниве 3 години работиве се доста променети, особено после 2019 година, кога беше подпишана една многу важна декларација за родовата еднаквост и за поддршката на жените во земјоделскиот сектор со тогашните министри за земјоделство и труд и социјална политика, така да од тогаш се зазема еден став дека не само што декларативно ќе ги поддржуваме жените во земјоделското производство, туку за нив ќе осмислиме и посебна мерка која што финансиски ќе ги поддржува нивните проекти и пред се ќе им даде ним предност и како што вие прочитавте мерката, самата мерка е само за жени, за активен женски член во земјоделско стопанство и овде само жени може да се јават, жени од рурални средини. Ние онака по-народски ги знаеме како рурални жени и така ја промовираме целата мерка. Така да од 2019 навака почна таа поддршка преку објавување на јавни повици за грантови во висина од 100%, односно сето она кое што ќе го аплицираа жените или ќе го ставиа во еден, ќе го вметнеа во проект, а не им беше потребно за нивна секојдневна работа во смисла на земјоделието, ние го поддржувавме со грант од 100%. Во 2019 година тој повик беше за грантови до 3000 евра и тогаш некаде околу 250 договори ги подпишавме со жени од целата држава. До сега, по последниви информации, заклучно со петок, некаде околу 137 барања за исплата се стигнати кај нас во агенцијата, а се исплатени некаде околу 113 од нив, значи горе-доле како ни стигаат предметиве, со добра динамика ги обработуваме, зашто се исплатени 17 милиони денари, што значи дека голем дел од проектите веќе се финиширани. Верувам ќе се согласите со нас, војната во Украина имаше разорно влијание во сите сегменти на живењето, вклучително и врз жените од руралните средини. Мерката за поддршка на која што го ставаме фокусот во денешниот разговор ќе биде добродојдена на сите жени земјоделки на кои што им треба поддршка. Велите целта е зголемување на ефикасноста на производството и достигнување на повисоки стандарди од минималните утврдени со закон. Кои се конкретно жени ќе може да бидат кориснички на мерката и впрочем каков е интересот досега? Така, уште во 2019 при објавување на првиот повик, а еве сега во 2022 приврши вториот, каде што се склучија нови 70 договори. Меѓутоа во овој момент имаме финансиска поддршка која што е дуплирана, ако во 2019 беше грант од 3000 евра, сега е грант од 6000 евра, ќе се задржам на последниот јавен повик, каде што за нас основен критериум беше апсолутно самиот апликант да биде жена, да биде носител на земјоделското стопанство и пред се да биде
регистриран земјоделец согласно Законот за вршење на земјоделска дејност и Законот за пензиско и инвалидско осигурување. Скратено, тие се тие земјоделци, земјоделки зарегистрирани по овие два закони, кај што во главном земјоделието им е основна дејност. Значи, тие не главната економска активност е во земјоделството, тие не се занимаваат со нешто друго, некоја работа во приватен или во јавен сектор, туку токму земјоделството е нивна основна економска активност и сакавме да ги одвоиме од сите останати кои што се занимаваат со земјоделие, им ја дадовме таа шанса да аплицираат, еве 70 нови договори тука се подпишани и апсолутно е точно дека војната во Украина и пред тоа и ковид пандемијата дефинитивно ги помисти сите текови во сите сектори, а тоа е видливо доста и во земјоделието, меѓутоа јас би рекол секоја криза треба да гледаме како можност, она што го заговараме и ние и Министерството и сите наши социоекономски партнери, а еве со министерот пред некои 7-8 месеци бевме на состанок со комесарот за земјоделство на Европската унија, практично министерот за земјоделие на целата Европска унија, дефинитивно ставот и негов и на Европската унија, а и нам е да ги поддржуваме малите производители, токму жените кои што може да произведуваат финални производи, односно на што намногу даваме форца, би рекол тоа е преработката и стварањето на финални производи, односно од пиперката да направиме ајвар, да направиме мед, да направиме разни преработки кои што можевме да ги видиме скоро на сајмот за храна во градски парк. 113 жени земјоделки добиле пари досега. Колку пари добили и зашто точно може да се наменат парите? Значи вака, при самото аплицирање се ставаат услови за тоа што ние поддржуваме и како што кажав, нашиот главен фокус е во инвестиции во опрема за преработка. Еве, да речеме, многу жени, што особено ме радува во време на оваа енергетска криза, аплицираат за соларни сушари. Че тие сушари се полнат, користејќи го сонцето, така да доста се заштедува и на електричната енергија. Тука имаме опрема за производство на преработка на грозје и производство на вино, преработка и производство на мед и останати пчелни производи. Тоа е фокусот и секако конзервна индустрија. Она е зашто најмногу аплицираат, а и ние во самите огласи ги ставаме тие критериуми дека за нас важно е да инвестираат во опрема за производство на финални производи. Инаку, како што спомнавте во бројките, во тој јавен повик беа издадени 250 договори за финансиска поддршка, 137 поднеле барање, што значи ја завршили инвестицијата, а 117 се веќе исплатени. Само за појаснам и за вас и за гледачите како оди принципот на нашето финансирање. По подпишување на договорот, странката влегува со сопствени средства во својата инвестиција. Добро. Значи, ги инвестира сите, да речеме, 3000 евра, поднесува барање за исплата кај нас, ние тоа барање за исплата го одобруваме административно и имаме контрола на терен. Значи, секоја инвестиција се посетува на лице место и она што е одобрено и она што е пријавено за исплата се констатира и на лице место со записник, со фотографија, имаме цел сектор за контрола на терен, така да тука нема случајности, нема можности за злоупотреби. Сите овие примери се и повеќе од добри. Да, и дефинитивно е добро што агенцијата има контрола дали добиените средства всушност се користат за вистинската намена. Она што верувам дека ќе ги интересира како информација нашите гледачи е до кога може да се аплицира за користењето на средства од оваа мерка? Па вака сега, како што спомнав, повикот бе за 2022 година, обично тие повици одат на годишно ниво, еднаш во годината, веќе беше објавен, мислам дека некаде во мај се објави, а некаде пред 20 дена заедно со министерот ги доделивме сите 70 договори за финансиска поддршка, што значи дека 2022 горе доле сме затвориле. Она што е измена, пак ќе повторам, од 2019 година дуплирани од буџетот, односно корисниците од 3000 евра добија можност да аплицираат за опрема до 6000 евра, каде што нормално во сите критериуми кои што ги ставаме, во сите бодувања, го ставаме аспектот на само финансирањето, односно оние кои што ќе пријават дека 10-20% од инвестицијата и сами ќе ја поддржат со сопствени средства, добиваат дополнителни бодови. Значи, тие 70 договори се веќе подпишани за 2022 година, тоа нас ќе не чини 20 милиони денари во поддршка, така да во 2023 одиме со нови сили, со нови повици, а може би зголемена поддршка ќе видиме.
Тоа значи дека земјоделците генерално, значи зборам и мажите и жените, не треба да се грижат за поддршка следнава година, имајќи предвид дека живееме сериозна економска криза и пари требаат во сите сегменти од живеењето. Токму затоа јас ќе искористам приликата да напоменам тоа веќе во неколку наврати и кажам, мислам дека за скоро ќе има и пресконференција која што ги биде наменета за буџетот за земјоделие. 2023 година доаѓа со рекорден буџет во земјоделството, како никогаш досега од воведувањето на субвенциите од 2004-2005 година па до сега. Тоа се некои 9 милиарди денари кои што ќе бидат распоредени во програмата за директни плаќања, односно субвенциите, народно што ги збориме, програмата за рурален развој, каде што ги имаме овие грантови за жени, за млади земјоделци, за набавка на трактори, за поддршка на задруги, набавка за комбајни на ориз, набавка на силоси и така натаму, малмилионна мерки. Интервентниот фонд секако е тука како е едно ветување од владина програма, затоа што знаеме дека овие се години кај што интервенциите се навистина потребни, бидејќи сите влезни импути во земјоделието доживеа сериозни амплитуди, така да затоа сме ние тука да реагираме соодветно. Колку земјоделството е атрактивно за новите генерации на жени? Дали тие сакаат да се занимаваат со земјоделство и како да се мотивираат жените да останат токму во овој сектор? Па јас би кажал дека ова е наистина интересно прашање. Мене ми е драго што нема да зборам само институционално, во секторот земјоделие оперираат, како што кажав, многу социоекономски партнери на Министерството за земјоделие. Пред се тука се здруженијата, земјоделските здружени, можам тука да спомнам Националната федерација на фармери, кај што главно работат жени, во неа и се доста посветени на промовирање на сите можности кои што ги имаат жените во секторот земјоделие, без разлика на нивната возраст. Поддршката која што е овде, поддршката која што ние имаме зацртано, вели да работат и екзистираат во рурални средини. Македонија 80% рурална држава, така да многу градови, многу села се опфаќаат и се соодветни кога зборуваме за ваквата поддршка. Станува се поинтересно, особено што во последно време доста посветуваме внимание на промоцијата на она што оние кои што веќе се занимаваат го прават. Пак ќе го спомнам сајмот за храна кој што го имавме скоро во градски парк по прв пат, се организираше по прв пат. Доста бевме уплашени од временските услови, меѓутоа све испадна како што треба и сите се многу задоволни, бидејќи навистина многу луѓе поминаа на штандовите, ги видоа штандовите, купија производи, се распрашуваа како го правите ова и така натаму. Значи, тие се работи кои што може да ги прави буквално секоја жена од секоја возраст, бидејќи не само што поддршката е тука, е доста обширна и може да ги опфати сите. Ние би дале на сите кои што би сакале да се занимаваат, бидејќи факт е дека и на светско ниво интересот за земјоделие опаѓа, посебно заради миграцијата село-град. И кризата во Украина на големо го отвори прашањето што произведуваме, колку основни производи имаме од домашно производство, дали ќе треба да увезуваме плюс. Добро е да знаат земјоделците дека ќе имаат поддршка и 2023-та. Какви точно грантови ќе добиваат, ќе зборуваме на почетокот на следната година. Може така? Апсолутно може. Сега ги правиме плановите, ама конкретно може да разговараме тогаш. Ќе напоменам само кратко дека сите овие работи кои што ги разговаравме, грантови за рурални жени, млади земјоделци и така натаму, се од Националната програма за рурален развој, која што е 100% наш буџет. Меѓутоа, наредната година земјоделците може да го очекуваат и ИПАР 3 поглавијата, односно европските фондови кои што ги користиме за земјоделието за осовременување и модернизација на нивните земјоделски стопанства. Тоа значи многу теми за следни седми. Така. Благодарам за гостувањето. Благодарам и вам.